Почитуван премиере, дознавме дека денес сте дојдени во нашиот град Струмица, па затоа ја користиме оваа прилика да ги искажеме своите маки, за кои секој ден сте се поглуви. Есенската реколта остана да скапува по полињата, нашиот тутун скапува во подрумите, субвенциите не се исплатени, материјалите сѐ се поскапи, а вие не претставувате како земјоделски рај. Сакаме да ни одговорите на следниве прашања. Зошто исплаќате само 15% од проценената штета за поплавите? Ветивте дека ДДВ-то за земјоделските репроматеријали ќе биде 5%, а сѐ уште е 18%. Зошто воведовте персонален данок на земјоделците на 2%? Зошто овогодишната проценка на тутунот од една до две класи? Зошто ги натеравте земјоделците да ги регистрираат своите трактори, а истите тие не учествуваат во сообраќајот? И колку со овие регистрации ќе ги наполните буџетот на сметка на земјоделската мака? Зошто штетите во општините Василево, Босилово и Ново Село не се одобрени? Дали е тоа резултат на нереална проценка на комисијата, која според наши сознанија вашите локални шерифи натпишуваа астрономни штети, а вистинските оштетени граѓани не ни ставени на списокот на оштетени? И последно прашање до вас, премиере, постојано се фалите дека инвестирате во земјоделието. Зошто тогаш ние, земјоделците, сѐ посиромашни? Па нашите деца спасот за егзистенција го бараат во други држави. Благодарам.